Родителите ќе се запознаат со неделното мени во градинките, како и начинот на кој се чува и приготвува храната. Ова е проектот кој Општина Струмица го спроведува во детските градинки со цел да се информираат граѓаните, а особено родителите, за исхраната на најмалите. Проектот пред да почне со реализација помина низ повеќе фази, од кои првата фаза беше информирање на родителите со проектот, какви се целите на овој проект, формирање повеќе групи од родители кои ќе бидат контролори во градинките и на крај обуки на тимовите од родители, за да всушност знаат што треба да внимаваат при прегледување или контролирање на градинките. Тоа значи како се храната која се складира во магазините, во какви услови се складира, како се припрема храната и на крај како таа храна се дели по дечињата. Проектот треба да ги вклучи и родителите во подобрување на исхраната на децата. На тој начин, заедно со персоналот би учествувале во концепирањето на здрава и правилна исхрана за децата. Со непосредно директно вклучување на родителите во овој проект, во контрола на градинките, за ова кратко време можам да констатирам дека резултатите се позитивни. Има добра соработка меѓу родителите и персоналот од градинките. На тој начин, овој проект е долгорочен и во зависност од тоа колку ќе бидат родителите заинтересирани да и понатаму учествуваат во контролата на градинките, толку време и ќе опстојува проектот низ градинките. Сите родители кои имаат деца во градинките, без никакви услови и ограничувања можат да се вклучат во реализација на овој проект, се со цел да сите деца кои престојуваат во градинките бидат згрижени на најдобар можен начин. Струмица е прва општина во државата која спроведува проект од ваков тип, каде општината заедно со пошироката заедница работат на подобрување на квалитетот и разновидноста на исхраната во градинките.